За обидот за референдумски подкуп од страна на Зоран Заев на средба со граѓани во Крива Паланка, партијата Глас за Македонија денеска поднесе представки до јавниот обвинител, антикорупцијската комисија, Државната изборна комисија, Transparency International Македонија и мисијата на ОПСЕ во Скопје. Потагот на партијата доаѓа откако во јавноста излезе скандалозната информација дека газдата на Минстрој, собственик на рудниците Злетово и Тораница, го известил Заев дека ако треба ќе им даде и една плата плус на работниците гласаат, а самиот Заев на митинг побара од газдите да го одврзат кесето пред референдумот. Ајте почастите ги малку работниците. Сега ова важно и за компаниите, и за граѓаните, и за државата наша. Ако некој има, газдите имат, бизнисмените имат, може малку да отворат кесето повеќе. Беше денеска кај мене во владата, стоејќи се видовме со Волканов, инвеститорот овде на Минстрој. Вели, испратив порака до работниците да излезат сите и да гласат на референдумот. Кривичниот закон предвидува најмалку 5 години затворска казна за обид за подкуп при избори и влијање како да се гласа. Во членот 162 јасно стои дека тој што на лице со избирачко право му нуди, дава или ветува подарок или друга корист со намера да го придобие, да го врши, да не го врши или како да го врши избирачкото право, ќе се казни со затвор од најмалку 5 години. Реагираше и Синдикатот за индустрија, енергетика и рударство, бара газдите да не вршат политички притисоци врз работниците пред референдумот. Според СИЕР, директорите и собствениците на фирми немаат никакво право да агитираат кај вработените на работните места. Ние сме и против едното, и против другото. И да се врши притисок дали за едната опција или за другата, немаме никакво јавување. Ако имаме јавување, тој ќе го изнесиме и во јавност, значи преку вас, медиумите, меѓутоа ќе реагираме кај работодавачите, такива дините институции. Не се работи овде за 5-10 работници, па сите ќе бидат под страф. Овде се работи за 600-700-800 работници и кои се некој ќе се најди да кажи да биде тоа извор да се охрабри. Од СИЕР велат дека газдата на Минстрој не само што не треба да ги убедува работниците како да гласаат или да се обидува да ги подкупува со една плата плюс, туку и на секој начин се обидува да го спречи синдикалното организирање. Намерно од нивните сметки не се минусираат пари за членство во синдикатот кој треба да ги штити нивните работнички права.